Исто кога ќе ги заштитува природните редкости во регионот, убавините и уникатноста кои природата му го дала на овој дел од државата, конечно ќе добие третман каков што треба. Дабот во село Бели, предлог на општина Кочани, потоа Црна Дудинка, предлог на општина Пробиштип. Општина Пробиштип има уште два предлози, тоа се вулканските бомби и геопарк Леслово, вие го знаете, Лесновскиот манастир. Од општина Делчево е предложен Звегор, исто така и Стамер, а имаме уште една, тоа е Киселичката пештера и од општина Берово е предложен Дабовски андак. Освен за природните редкости на денешната седница за развој на источниот регион, се разговараше и за проекти од областта на туризмот. Предложени се 15 предлог проекти од 11 општини во Источен Плански регион. Може да се финансираат еден или три проекти, точно се знае буџетот, значи се работи за 180 000 швајцарски франци, не е предвидено финансирање на локални патишта, независно дали тие водат до туристички, археолошки или било каков вид друг локалитет. Домакин на градочалниците од истокот овој пат беше Општина Зрновци, која преку Центарот за развој на регионот досега има реализирано неколку проекти, а дел се во постапка на реализација. Во овој момент се работи на проектот урбанизација на некои населени места, значи ние ќе добиеме урбанистички планови за сите три населени места, така да навистина тоа е од голема потреба на граѓаните на општина Зрновци со оглед на тоа што ќе бидат оцртани повеќе парцели за кои што граѓаните се стираа во изминатиот период. Дел од дискусијата на градоначалниците се однесуваше и на долговите кои општините ги имаат кон центарот.